Аргументите на обвинетиот за укинување на мерката притвор беа дека на истиот му е тоа неопходно за да поведе работен спор поради отказот кој го добил од Централен регистар. Се разбира дека сите знаат дека тоа не е основ за укинување на мерка притвор. Мерка притвор може да се укине само доколку престанат да постојат причините поради кои што е одредена мерката притвор. Во однос на работниот спор, истиот може да си го поведе и со овластување на полномошник и од самиот затвор Скопје каде што се наоѓа. Дел од обвинението беше дека тој посредувал со мобилниот од притвор за дејствие. Не, не, не. Успеавме добро да слушнеме. Не, беше, имаше службена белешка од затвор Скопје дека е пронајден мобилен телефон преку кој давал инструкции што да се објавува на неговиот портал јавно.мк. Тоа беше службена белешка од затвор Скопје, не е дел од обвинение. Сметате ли дека, доколку тој се брани од слобода, дека може да им наштети на двете? Повторува. Апсолутно да, една од мерките, една од причините поради која му е одредена мерка притвор е токму можноста да го повтори делото или да го доврши она со кое што се заканува. Така да апсолутно сметам дека е опасен и за себе и за околината.